Почитувани, СДС со кадри на Заев и Филипче тргнува во сигурен пораз на локалните избори. СДС со новите предлог кандидати за градоначалници само потврдува дека ништо не научиле. Наместо нови и вредни луѓе, тие повторно нудат истрошени фигури, проверени послушници на Заев и Филипче. Овие кандидати немаат ниту углед, ниту поддршка во своите општини. Граѓаните ги препознаваат како симболи на неспособност, корупција и партиска уцена. Таков е и примерот со Маријан Даскаловски, кој е близок човек на Заев, познат по притисоци и закани врз граѓани. Даскаловски под насока на Заев во 2014 година се заканувал со бркање од работа и гаснење на струја на ромски семејства ако не го дале гласот за СДС. Тоа се кадрите на СДС. Луѓе кои се закануваат јавно, сеат страв и го дестабилизираат општеството. Луѓето се можеби други, но матрицата им е иста.